Менување учебници, заштита од дискриминација и заштита на културата на бугарите во Македонија, отворање на уставот како услов за прва меѓувладина конференција, следење и гонење на говорот на омраза кон бугарите во медиумите и на социјалните мрежи. Неофицијалната верзија на протоколот кој треба да го потпишат Македонија и Бугарија, доколку се прифати францускиот предлог за надминување на спорот, предвидува 17 обврски за Македонија и само две за Бугарија. МКДМК, повикувајќи се на своји извори, пишува на што ќе се согласи Македонија доколку го потпише овој документ. Двете страни во рок до две години да ги вклучат во наставните програми учебници и соодветни наставни материјали, надписи на споменици, табли, информативни материјали во музеи и други предмети од образовно и културно значење, релевантни информации во електронските информативни средства во државна собственост, сите договорени резултати од работата на комисијата во согласно со член 8 став 2 од договорот. Владите на двете земји на заедничка церемонија ќе откријат обновени табли на тврдината на цар Самуел во Охрид, кои ќе ги одразуваат препораките на комисијата. Македонија ќе подготви и презентира една лекција за учебникот за седмо одделение на тема цар Самуел во согласно со препораките на комисијата и во согласно со член 8 став 2 од договорот. Македонија до почетокот на учебната 2023-2024 година ќе ја промени содржината на учебникот по географија за седмо одделение. За Министерството за надворешни работи, овие информации биле тенденциозен обид да се нарушил процесот на широки консултации. Иако се работи за консултации за предлог, кој е веќе заклучен и не може да се менува. Во јавноста е пласиран текст на бугарски јазик, кој представува стара и неконечна верзија, како дел од бројните сет идеи кои во минатиот период се разменуваа меѓу двете министерства за надворешни работи. Во овој чувствителен момент, сметаме дека пласирањето на овие неточни информации представува тенденциозен обид да се наруши процесот на широки консултации за францускиот предлог за одстранување на ветото и продолжување на европските интеграции на земјава, кој во моментот е во финална фаза во собранието. Во отсутство на транспарентност на власта, бидејќи министерот Османи во неколку наврати ветуваше дека ќе го објави протоколот, медиумите повеќе пати објавуваа делови од него. Предходно дека се работи за годишни прегледи и мерки за ефективна имплементација на договорот за добрососедство, пишуваше и Дојче Веле. Според тој текст на протоколот, македонската влада подпишала дека и бугарските институции ќе го следат говорот на омраза во Македонија. Има и патоказ до кога треба да се променат учебниците по историја и географија и да има извинување на жртвите на репресијата од југословенскиот комунистички режим.